Безбедноста во Република Македонија е стабилна, но реални се заканите, затоа што има променливи форми на ризици, а најголемите доаѓаат поради странските борци, истакна директорот на Бирото за јавна безбедност Митко Чавков на меѓународна безбедносна конференција за менаџирање со кризни ситуации која се одржува во Охрид. Конференцијата е во организација на Бирото за јавна безбедност и мисијата на ОПСЕ во Република Македонија, а на истата учествуваат полициски експерти од областа на безбедноста од државите во регионот и претставници на академската заедница. Целта е преку размена на искуства на регионално и меѓународно ниво да се направи спој на теорија и практика во конкретната работа на полициското работење. Сето тоа е во контекст на вкупните, на сите напори кои што ние ги правиме во рамките на Министерството за внатрешни работи за зајакнување на вкупните наши капацитети за справување со сите видови на кризни ситуации. Тоа е во контекст на, еве, сложените безбедносни закани со кои се соочува не само Република Македонија, регионот и Европа, туку и светот генерално. Чавков како најголеми безбедносни закани ги посочи променливите форми на насилен екстремизам, тероризам, исламски фундаментализам, прашања поврзани со странски борци, како и ситуации и состојби специфични за секоја држава. Самир Мирвиќ од Дирекцијата за координација на полициските тела на Босна и Херцеговина истакна дека сите земји од регионов се соочуваат со потенцијална безбедносна закана која произлегува од враќањето на лицата кои војувале на странските боишта во државите од кои потекнуваат. U međunarodnoj saradnji. Ние во рамките на меѓународните безбедносни институции, интензивно во рамките на Интерпол, Европол, СЕЛЕК, постојано разменуваме информации за тие луѓе и превземаме неопходни мерки за справување со тој вид закани. Доволен е и мал инцидент да предизвика дестабилизација, а потенцијална опасност од такви несакани појави секако дека постои, додава Мирвиќ.